Благодарам. Амандманот не се прифаќа, едно мало кратко само образложение. Гледам тука, се гледа дека се алудира на одредена категорија, меѓутоа, еве, нема тука да навлегувам. Што да ви кажам? Еве, имате можност да гласате против законов. Имавте можност да го донесете, не го донесовте додека бевте власт. Сега ние сме на власт и ќе го донесеме законот. И со вас и без вас ќе го донесеме. И ќе го решиме проблемот на овие вработени. Така да, некои работи што ги кажувате, мислам, стварно се вака, кога ќе ве слуша човек, пострашни услови цените ќе биле, па цената ќе биде два пати до три пати помала од продажната цена. И така ќе биде. Е, па сега треба малку да имаме осет и за останатите граѓани. Така е, носеле униформа, ќе добијат. Меѓутоа, треба да бидеме реални. Не можеме бесплатно да ги дадеме тие станови, така? Затоа што ќе бидеме дискриминатори кон другите. Така да, ќе ве замолам да бидеме малку коректни кон останатите припадници на МВР, меѓутоа и кон останатите граѓани, затоа што кон граѓаните имаме најголема обврска. Благодарам. Значи, не се прифаќа амандманот.